имаше уште една таква конструкција, дополнително имаше под судот, каде што целиот тротоар се заземаше, дополнително имаше уште една локација во Дворови и кога ги видовме конструкциите и големината, во комуникација со претставници на Европска Унија решивме тие да ги тргнат, со тоа што бараме решение да видиме тие дали можат да бидат помали, да бидат во некои други, со други димензии, за да безбедното движење и комуникацијата што имаат нашите сограѓани да не биде нарушена. Јас знам дека треба и хоризонтална и вертикална сигнализација, но сите ќе се сложиме дека овие патни патокази беа ем големи, преголеми, но и значи небезбедно движење на нашите сограѓани. Мислам дека имаше некои реакции, еден или двајца родители каде што нивните деца се удреле, така да се отстранети и гледаме начин да бидат тие заменети со посоодветни и